Поштовани гледачи на Македонска радио телевизија, поздрав од Радовиш, од спортско-рекреативниот центар 25 мај. Го очекуваме почетокот на надпреварот од шестото коло во нашиот ракометен плейоф Суперлига. Дуелот меѓу домашниот Радовиш и нашиот актуелен шампион, бранителот на титулата, екипата на Металург. Ова е шеста рунда од суперлигашката конкуренција, од плейофот се разбира, каде што по на основна фаза, во која што Зомимак беше лидер, а Радовиш четврто пласиран, се приклучија и двете наши најдобри екипи, односно шампионот и вице-првакот Вардар, шампионот Металург и вице-првакот Вардар. И еве шестата рунда од ова коло, или практично почеток на вториот дел, со оглед на тоа што во оваа конкуренција се 6 екипи. Значи, Радовиш и Металург оваа сезона играат вторпат во плейофот. Првата средба, првиот дуел во автокоманда го доби составот на Металург, се разбира фаворитот со 26-20, а овие две екипи има уште една средба оваа сезона во четвртфиналето од купот, исто така во автокоманда. Тогаш уште поубедливи беа избраниците на Лино Червар и славеа со 31-23 против екипата на Радовиш. Ова е судиската двојка што ќе го води овој надпревар, блаќата близнаци Дејан и Димитар Георгиевски. Нив ги видовме во изминатиот викенд на Final Four турнирот за Купот на Македонија. Тие го суде оној надпревар кој што убедливо го доби Вардар против Зомимак во полуфиналето од Купот. Што се однесува до денешниот надпревар, јасно е и уште претходно и со оглед на според она што досега го соопштив како фактографија, дека Металург е апсолутен фаворит на овој надпревар. Екипата која што досега има 4 победи и 1 пораз од Вардар, оној во дербито убедлив во овој плейоф. Второ место на табелата. Радовиш е пето пласиран моментно со само една победа, и тоа над последно пласираниот Прилепи, 4 порази во оваа конкуренција. Оној од Металург 26-20, потоа од пролет на гостувањето 29-25. Победата против Прилеп дома единствено досега е 34-27. И двата порази што му претходеа на овој меч, дуелот против Зомимак во Струмица 37-33 за домакинот и убедливиот пораз од Вардар во оваа сала во последното пето коло од 36-20. Црвено-црните значи славеа убедлива победа. И на овој надпревар реков дека ќе се обидат ракометарите на Душко Кланде да излечат максимум, како што беше и на оној прв надпревар во Скопје, каде што беа поразени со 26-20, меѓутоа одигра добро, цврсто прво полувреме, траеше отпорот доста, 16-13 славеше Металург во првиот дел, поточно замина на пауза во првиот дел и потоа го скрши отпорот во наредните 10-15 минути од продолжението за на крајот да слави со 26-20 и не така убедлива победа, меѓутоа во еден период во кој што Металург се уште темпираше формата, а мислам дека врвот или пак треба врвот да биде да го достигнат во финишот од оваа суперлигашка кампања, практично во финишот на плейофот, кога треба да го одиграат вториот решавачки надпревар против Вардар. Го загубија првиот дуел од Вардар. Металург и тогаш беше јасно дека Вардар е фаворит број 1 за освојување и на првенствената титула, со оглед на тоа што во купот Вардар го подигна веќе победничкиот пехар. 26-18 беше за Вардар во првиот дел, меѓутоа за Металург, според ова што досега го кажував, најверојатно или секако или главен надпревар број 1 ќе биде дуелот по две кола, значи гостувањето во Струмица против Зомимак, тоа ќе биде битката за второ место, меѓутоа за тоа потоа сега се фокусираме, се враќаме на паркетот тука долу во салата во Радовиш. Го очекуваме почетокот на дуелот меѓу Радовиш и екипата на Металург. Во овој момент тече представувањето на ракометарите на Металург. Можеме да одиме и со составот на Лино Червар.
стандарден, без многу отсуства. Ефендич е голман и Митревски со број 1 и со број 16, потоа Голубовиќ, Олевски, Костевски, Манасков, Бувинич, Куковски, Крстевски, Бојан Маџовски, поточно Борјан Маџовски е денеска тука, Бојан не е во составот, па Талески, Војводич, Пешевски, Ѓукич, Вргочи, Стојановиќ. Тренерот Лино Черва, значи во овој тим го нема голманот Мисовски, потоа Бојан Маџовски, кој споменав него, другите се стандардни од оној состав кој што настапуваше сосем успешно во купот и кој што му пружи голем отпор на големиот ривал Вардар во финалето. Голмани кај Радовиш се Паунов со број 1 и со број 16 Спасов, а во останатиот состав се Конзулов, Марков, Петров, Илиев, Долдуров, Мијалов, Блажевски, Фенов, Ангелов, Коцев и Ордев. Еве го на вообичаено поздравување пред почетокот на надпреварот на ракометарите на Радовиш, кои што настапуваат во црвени дресови. Металург има резервната варијанта, бела комбинација. Судиите ги споменавме, значи очекуваме еден надпревар во кој што Металург и натаму ќе продолжи со вистинско темпирање на формата за оној дуел што го споменав со Зомилак во Струмица. Минимална победа славеа од 23-21 во првата пресметка. Тоа ќе биде битка за второто место со оглед на тоа што Вардар е убедливо пред нив и фаворит број 1 за враќање на титулата, со оглед на тоа што металурзите се уште имаат актуелната шампионска титула во своите витрини. Еве ги составите, тргнуваат од центар ракометарите на Радовиш во бели дресови, подошно во црвена комбинација. Тука е со број 69 Ордев, потоа 7 Долдуров, со број 6 централниот бек Илиев, Петров на пикерската позиција, Фенов со број 11 на десната бековска позиција и со број 77 Блажевски, секако предводени од одличниот голман Паунов, кој што ова се го набрани добро, особено беше добар, успешен на дуелот против Металург во Скопје, имаше 16 одбрани. За Металург во дефанзивната варијанта Олевски, потоа Војводич, па Куковски, Вргоче во срцето на одбраната, тука е и Голубовиќ и на левата страна, на десната Ѓукич. Ево го првиот удар кон голот, погодува Ордев и воство за домакинот. Ја гледам уште еднаш оваа ситуација, задосне малку во блокот ракометарите на Металург. Се крена Ордев, шутираше прецизно и нема проблеми за голманот. И подошно нема проблеми за Ордев, прецизен Митревски не успеа да го одбрани првиот удар. Талески е во игра во офанзива со Војводич и со Голубовиќ, Куковски и Вргоч излегува на линијата 6 на неговото место, на местото на Вргоч, мислам, е пикерот број 1 изборот на Лино Черва на таа позиција. Пешевски, добра акција на Металург, тешна асистенција на Војводич, погодува од својата позиција Олевски. 1-1, два успешни напада и за едните и за другите. Прво погоди Радовиш, потоа изедначи Металург. Продолжува Душко Кландев, тренерот на Радовиш, со истата седмарка. Еве го Петров, пикерот на оваа позиција, влегува на точно доаѓа на својата линија од 6 метри. Играше добро, особено во првиот дел во Скопје. Игра во два правци и во одбрана. А ова е Илиев и еве го сега Митревски, јунакот на Металург од оној надпревар против Вардар во финалето на купот. Беше извореден, имаше 13 одбрани и беше творец на оној пресврт, на оној отпор жесток што Металург му го пружи на фаворизираниот Вардар во финалето од купот. Меѓутоа не успеа да дојде до титулата Металург. Во напад ракометарите од Скопје. Ево го на линијата од 6, таму се придодаде Бувинич. Меѓутоа не беше проигран, па сега
Филип Талески, скок, добар блок и веднаш во контранапад оди Блажевски, погодува. Удар на Филип Талески, скок, шут, добра одбрана, добро во блокот интервенира домашните и потоа се одби топката до Блажевски, тргна во контранапад и успеа да погоди десното крило на Радовиш. Исто така еден од поистакнатите поединци на оној надпревар прв во Скопје што го добија ракометарите на Металург со 26-29 метри. Таму во дуелот на двата пикери Петров го задржа Пешевски и сега продолжува Металург со нов напад. Голубович од 9 метри удари уште еден добар блок на Долдуров, беше таму со колективна одбрана, таму со Петров не успеа да погодат ракометарите на Металург. Војводич оди сега, повторно Голубович се обидува нешто предмалку шутираше во блокот, па Талевски, Олески од чиста позиција, меѓутоа брани Паунов, беше одличен, реков на оној надпревар во Скопје што го загуби Радовиш со 26-20. Гледате изворедната интервенција на Славјан Паунов на голот на Радовиш. 16 одбрани имаше, реков, во првиот дуел во автокоманда голманот на Радовиш. Еве сега ситуација за Радовиш. Уште еден погодок од крило. Предмалку Блажевски, сега на спротивната страна Долдуров, негов прв погодок, се во знакот на седумките од крилните позиции во екипата на Радовиш. Нема баш некое многу силно темпо или агресивна игра, се игра мирно. Металург со оној препознатлив мирен напад до крај, до добро изработена позиција. Овој пат Војводич се реши да го заврши нешто побрзо. Нападот беше успешен, прв гол за Јања. Војводич играше добро, особено во првиот дел на оној куп надпревар во финалето против Вардар пред неколку дена во спортскиот комплекс Јане Сандански. Нов напад на Радовиш. Илиев е централниот бек, еден од најдобрите стрелци во екипата. Убаво Ордев сега, меѓутоа добра нова втора интервенција на Никола Митрески на голот, оди контрата на Металург, доаѓа топката до Олевски и не греши нашиот репрезентативец во контрнапад. Втор гол за Олевски. Изедначување, почеток на 6-та минута на дуелот во Радовиш од 6-та рунда во Суперлигашкиот плейоф. Втор дуел за меѓу Радовиш и Металург оваа сезона во Суперлигата. Ке го споменем и оној од купот во четвртфиналето што се играше во автокоманда. Двата ги доби Металург, фаворизиране и на овој надпревар четврти меѓусебен. Уште една контра сега и чиста позиција. Паунов не беше на голот. Голубович убаво му асистираше на Олевски, меѓутоа се реши веднаш да шутира Олевски и од празниот гол ја погоди пречката. Нерешено е, реков во првиот надпревар во автокоманда. Радовиш одлично се држеше, беше 16-13 во првото полувреме. Меѓутоа во вториот дел попушти концентрацијата и отпорот на гостите, па Металург успеа да влезе во мирен финиш и да слави победа од 6 гола разлика. Ордев и Илиев комбинираат. Еве го сега Илиев, него еден многу непријатен ракометар, многу искусен, со изворедна техника, со добар шут, прецизен, еден искусен играч кој што има настапувано за Борец, за Младост, за Овчеполе, за Харец Сеида, во Либан играше, беше кадетски и младински репрезентативец на Македонија. Талески крстува таму со Голубович, чека топка Војводич, тоа е бековската линија на Червар, стартна на овој надпревар. Десно Бувинич, мало изненадување на десната крилна позиција, го нема Џукич, тука игра Бувинич, изненадувачки ниту Џукич, ниту Костески, туку Бувинич. 7 метри, прв удар од оваа линија
фаулираше таму Долдуров во дуелот со Пешевски, ќе има удар од линијата за 7 за екипата на Металург. Ева таа ситуација уште еднаш од 6 бранеше Долдуров, силен, добре прифати оваа топка Пешевски, новиот пикер на македонската репрезентација, вече на списокот на подошто играше против Франција во отсуство на Никола Марковски, кој што полека на сигурно се враќа по повреда. 7 број 1 за Џукич, специјалистот за удари од оваа позиција против Паунов, прецизен Дарко Џукич е го и неговиот прв погодок. Изедначено е, 9-та минута, 4-4, резултатски добар надпревар, како што изминува времето, така и темпото се зголемува, значи секако дека мотивирани влегуваат во дуел ракометарите на Радович. Нема двајца ракометари кои што беа на списокот на Кландев во автокомата, тоа се Јованов и Филев. Обид сега да се проигра таму Петров на линијата од 6 метри. Илиев се обиде да му асистира, нема ништо од оваа акција. Нов напад за домакините. Блажевски е на десната крилна позиција. Ордев, убава финта за удар, а потоа асистенција до Петров, одлично направено. Добре зафати оваа топка Петров. Има сега удар од 7 метри на спротивната страна. Гледаме оваа акција уште еднаш, одлично проигрување на Ордев, откако направи финта за скок, убаво му асистираше на Петров и еве го сега Илиев на линијата од 7 метри за Радович, меѓутоа одлично брани таму Митревски. И да видиме, со нога одеше на оваа топка и добива жолт картон. Инаку му бележиме одбранет удар од 7 метри на Митревски. Тоа е негова трета одбрана. 9 метри. Илиев, Ордев и Конзулов се на бековската линија во Радович. Уште еднаш Илиев ќе мора да обрнат внимание дефанзивците. Во моментов Раде Стојановиќ и Милорад Куковски. Во Металург на движењата и играта на Илиев, а сега пронаоѓа таму простор онолку колку што треба да мине топката Александар Долдуров. Ова е негов втор погодок. Погледнете оваа ситуација, гледате оној простор мал што го остави таму Никола Митревски, успеа да го искористи Долдуров и да погоди. Еве го сега кај Лино Червар на Совети. 5-4, добро се држи Радович, имаше тука удар во стативата, сега контранапад греши Ордев, сече Филип Талески, оди во полуконтранапад Металург, Бувинич, па сега Голубович, празен простор за Војводич, од вториот обид погодува Јања Војводич, негов второ гол, ракометарот кој што од Врбас дојде во оној бран на нови заселувања во Металург, заедно со Вргоч, со Куковски, со Бувинич, со Голубович, со голманот Ефендич. По оној екзодус и заминување на речиси цел комплетен тим, 16 ракометари од Металург. Во најголем број квалитетни репрезентативци, ракометари кои што му донесат 2 четвртфинали на поред во Лигата на шампионите на составот на Металург, за разлика од оваа сезона, кога не успеа да ја минат групната фаза ракометарите на Металург, ниту пак да обезбедат завршница на турнирот во Сеха Лига, да беа 7 пласирани и прават големи напори да ја сочуваат во овој момент барем вице шампионската титула, да обезбедат вистински фонд, да играчи да искористат вел картата од ЕХФ и да се најдат повторно во Лигата на шампионите. Едно брзо изфрлање, убава асистенција на Олески до Раде Стојановиќ. И тоа е еден од оние ракометари кои што можеби од прв кој што дојде како заселување во тој период заедно со голманот Мисовски, кој што не е денеска во ростерот на Лино Червар. Имаше таму една непријатна ситуација, isfrли Раде Стојановиќ, доби удар во главата Ордев, еден од клучните стандардните ракометари на Радович, меѓутоа се ќе биде во ред со левиот бек Ордев.
искусен ракометар, исто така играше во многу клубови во нашата земја, борец МРК Вардар, Вардар Про, Куманово, Пелистер, и тој беше кадетски и младенски репрезентативец на Македонија. Прво водство на Пелистер од 6-5, значи 13-та минута. Изедначено до овој период. Ракометарот со број 11 е нов сега во составот на Радовиш, тоа е Фенов. Влезе на местото на Конзулов на десната бековска позиција. Ротира Кландев, играат во речиси иста седморка, да не речам со вкупно десетина ракометри, ако не и помалку цела сезона. Избраниците на Кландев. Уште еднаш Ордев, сега убава беше финтата, меѓутоа не и прецизна асистенцијата за Петров како во онаа претходна акција. И токму затоа има 9 метри за домакините. Илиев, подигнати се рацете на судиите Георгиевски. И сега ќе мора брзо да се заврши оваа акција на Радовиш. Го прави тоа на извонреден начин, многу прецизно, умешно, ефектно. Ивица Илиев, 2 гола за Илиев. Постигна 5 на првиот надпревар меѓу Металург и Радовиш во автокоманда. Но тогаш најефикасен беше Ордев, кој постигна 2 гола повеќе од Илиев, но одличен на голот беше Паунов со 16 одбрани. За сега само една зад неговото име. Голубович прецизен, и тоа е еден од засилувањата на Металург оваа сезона. Тој дојде од Шпанија, од екипата на Хихон. Прв гол за Голубович. Металург има повторно предност од 7-6. Имаше и претходно 6-5, 13-та минута прво водство беше тоа за Металург. Удар на Фенов, меѓутоа добра интервенција на Никола Митрески, четврта за него, па сега Раде Стојановиќ оди во напад, фаулиран таму, да видиме од кого, жолт картон за Фенов. Ке има нов удар од 7 метри, втор за Металург. Еве го Фенов. Беше во дуел со Раде Стојановиќ, ке видиме таа ситуација уште еднаш. И гледате од оној простор недозволен од кој што треба се брани Фенов. 7 метри Џукиќ повторно против Паунов. Сигурен Дарко Џукиќ и втор пат од линијата за 7 метри. Еве го Металург за прв пат во водство од 2 гола во 16-та минута. 8-6. Подршка сега стигнува од исполнетата сала, околу 1000 гледачи во спортско-рекреативен центар 25 мај во Радовиш. Любителите на ракометот од овој град дојдоа да го поздрават актуелниот шампион на Македонија Металург, заедно со Вардар, двете најдобри екипи во Македонија во овој момент. Илиев повторно прецизен, лошо сгазна, токму затоа вака се движи еден брз ракометар со многу брзо исфрлање, со одлична техника, со добра визија за играта, и ке мора да внимаваат избраниците на Лино Червар на него во овој период особено. Овде се жали сега на повреда или на удар во тетивата. Илиев ќе биде многу непријатно, незгодно ако тој не може да ја продолжи играта, меѓутоа се е во ред со Ивица Илиев. Откако го постигна голот, лошо сгазна. Се враќаат на -1 сега ракометарите на Радовиш. Ево малку и се подгрева атмосферата. Највачите на Радовишкиот состав. Се е помногу уброни, меѓутоа повеќе се слушаат пиратите кои што се дојдени овде во Радовиш, една група од околу
30-тина, може би нешто повеќе навивачи, за да биде комплетна атмосферата. Бувинич, па сега Војводич влегува сам, силно, прецизно. Ново водство од +2, второ за Металург, 9-7. Оди Радовиш во напад, екипата која што по првиот основниот дел од сезоната го освои 4-тото место. Подкривнува се уште Ивица Илиев, очигледно ја чувствува повредата од претходната акција. Ево Ордев сега погодува. Прецизно, меѓутоа брз центар на Металург, лошо таму сега беше фаулиран Војводич, да видиме од Долдуров, мислам дека беше таа ситуација. Тргна сам Војводич, централниот бек на Металург, тука беше и Ордев и Фенов, се придоде таму и Долдуров, да видиме исклучувањето е за сепак за Долдуров. Тој последен тргна во фаул над Војводич и ево првото исклучување на надпреварот во 70-та минута. Радовиш ки има ракометар помалку, а Металург шанса да ја зголеми оваа предност од максимални 2 што досега е имал во првото полувреме. 9 метри, Пешевски, Талевски, Војводич, Бувинич конечно на своја позиција, а Џукич на десно крило, оному каде што до сега играше Бувинич. Погреши Бувинич сега, нема тука ништо, остана неми судиите, контрнапад на Радовиш и изворена завршница на Миле Ордев. Трет погодок за Ордев во стил на крилните ракометри. Гледате убаво од зглоб ја сврте оваа топка. Беше немакен таму Митревски со ракометар помалку изедначуваат домашните. 9-9. Наместо 2 гола разлика за Металург, изедначување откако Бувинич беше непрецизен во акцијата пред малку. Еве ги металурзите со напад, со желба брзо да завршат. Не се речи на тоа Џукич од својата позиција отиде на бек и сега пропушта шанса Металург. 2 напади, 2 неискористени шанси со ракометар повеќе да дојдат до зголемување на предноста. Вака Радовиш постигна гол и има шанса сега дури и да дојде со ракометар помалку до вас. Ордев, Фенов, Блажевски, со број 4 во игра и Александар Барков во составот на Радовиш, затоа што е исклучен Долдуров, левото крило на домашниот состав. 9 метри, сега Петров. Еве го Марков и да видиме, немаше таму среќа Марков, стативата сојузник на Ефендич кој што го заменил Митревски на голманската позиција. Сега Голубович, да видиме, уште само 7 секунди остануваат до комплетирањето на Радовиш и со ракометар повеќе Металург не успеа да постигне гол, затоа што се сега изедначени силите на претходна ситуација. Гледате кога Ефендич имаше среќа и сојузник во дирекот. 9-9 е, изедначено е 19-та минута, добар отпор на Радовиш во првото полувреме против големиот фаворит. Сега Голубович, па потоа одлична интервенција на Паунов, конечно втора за него во контрнапад. Радовиш не користи, Фенов шанса, се одбива токата до Блажевски на удар од 7 метри. Има удар од 7 метри, тргна во контрнапад Радовичан и сега и Пешевски исклучени. Сега еве добра ситуација за домашниот состав. Откако Паунов одлично го одбрани ударот на Голубович, во контрнапад не успела Фенов, ја прифати топката Блажевски. Ево го сега ударот број 2 од оваа позиција за домашниот состав. Промаши, поточно Илиев не го совлада Митревски, не успева да го совлада ниту Ефендич, сега Блажевски. 2 неискористени седмерци во ситуација кога Радовиш се одбрани со ракометар помалку постигна гол, имаше шанси да поведе, меѓутоа останува и натаму 9-9 во овој бурен период во кој што полека но сигурно расте нивото, темпото на овој надпревар и гледаме добар дуел за двата тима.
Костески го игра. Прибега топка Војводич, се уфрлува таму Голубович, немаше шанса. Одлично, Ордев фрла контранапад, Блажевски погодува. Убава асистенција на Ордев, немилосрден е Блажевски во овие завршници. Гледате таа ситуација уште еднаш добар молневит контранапад, оно што не успеа да го направат ракометарите на Радовиш во претходната акција. Го имаат сега 21 минута, почеток на 21-та минута, водат со 10:9, што секако го прави овој надпревар уште поинтересен. Металург добија помена, не смее да си поигрува до крајот, имаше неколку неискористени шанси, пропуштени технички грешки, ракометар повеќе. Еве сега уште една таква прави Голубович, не се разбраа со Раде Стојановиќ и сега ќе искористили оваа ситуација, овој период на лоша игра на Металург домашниот состав и да направи поголема разлика. Остана во игра Александар Марков на левата бековска позиција, меѓутоа набрзо ќе напушти играта затоа што ќе влезе стандардниот Илиев во тројка со Ордев и со Фенов. Значи полека го комплетира оној стандарден состав Кландев, екипа која што игра постојано во ова првенство. Илиев, топка за Блажевски, не успеа да мине баш најдобро Блажевски, таму простор за Ордев, меѓутоа не прецизен, не успеа да го совлада Ефендич. Да видиме има ли контранапад за Металург, не. Смирува Војводич, оди во мирен позиционен напад Металург, меѓутоа одамна нема постигнато гол. Оду на водство од 9:7 во 18-та минута, еден период од 2-3 минути во кој што успеа да направат пресврт, една мини серија од 3:0 ракометарите на Радовиш и да дојдат до водство. 22 минута од првото полувреме, Раде Стојановиќ одлично за Пешевски, добра асистенција, добра завршница, прецизна. Имаше полесниот дел од работата Жарко Пешевски, таа ситуација уште еднаш. Втор гол за Жарко Пешевски. Изедначено е 10:10, почеток на 23-та минута, Радовиш е во напад. Реков дека во првото полувреме во автокоманда, одличен отпор му пружи Радовиш на фаворитот, само -3, 16-13 беше за Металург, сега имаат добра шанса со многу по-позитивен резултат да отидат на пауза. Прецизен уште еднаш од лева крилна позиција Александар Долдуров. 3 гола, тројца ракометари по 3 гола кај Радовиш. Илиев, Долдуров и Ордев. 2 постигна Блажевски. 4 стрелци од стартните 7 мина за тимот на Радовиш. Голубович доби топка Стојановиќ, па сега Војводич, уште еднаш Стојановиќ, најде простор Голубович, меѓутоа многу лошо шутираше, дали имаше удар или пак блок, сеедно. Лоша завршница на Голубович, постигна еден гол, меѓутоа имаше неколку грешки, непрецизни асистенции. Еве ги сега Радовишани повторно со шанса да дојдат до максимални +2, нешто што ги имаа на два пати ракометарите на Металург. 8-6 и поточно 8-6 така и 9-7 беше за фаворизираниот состав на Лино Черв. Илиев подкривнува, се уште чувствува повредата. Тешко дека до крајот ќе може да издржи со овакво темпо. Ефендич му брани удар на Блажевски, а бележиме сега првата интервенција и на Ефендич. 4 имаше Митревски, ја напушти играта, на негово место влезе босанскиот интернационалец. Ево го сега од игра, оди надвор. Голубович, влегува Бувинич, кој што почна на десната крилна позиција, затоа што му остави простор на Голубович да игра на неговата десна бековска позиција. Војводич, Стојановиќ, Бувинич во бековската тројка на Металург. Се придодава таму сега и Олевски како втор пикер со Жарко Пешевски на линијата од 6, да видиме има ли акција за некој од овие 20, се отвори простор, го искористи тоа Бувинич, не беа баш најдобро организирани за одбрана со два пикера Радовичани. Бувинич го постигнува првиот погодок на овој надпревар и 4:11 на семафорот. 25-та минута финиш на првото полувреме. Радович игра изедначено против големиот фаворит Илиев. Задржан таму од Куковски, има 9 метри за Радович. Ордев, па сега добива топка Илиев.
и успеа да мине таму крај Бувинич, беше на линијата од 6 таму во дефанзивна задача. Да видиме ракометарот кој што се жали на повреда сега. Костески е тоа. Момчето кое што дебитираше во сениорската репрезентација на Македонија против Франција, кај Ивица Обрван, инаку против Битолски Феникс во осми на финалето од купот во автокоманда, постигна 21 гол. Раритетен податок за куп надпреварите кај нас. Ордев. Топка за Илиев, мирен напад за Радовишани. Ордев, па сега Фенов е таму. Корема Конзулов, кој што стартуваше во овој надпревар. Илиев од тешка позиција, под фаул од Бувинич, сега обезбедува нови 9 метри за екипата на Радовиш. Малку голови. И сега од тешка позиција, од тежок агол не успева Блажевски. Дава шанса на составот на Металург во оваа завршница, во овие завршни 4,5 минути, да дојде да е преслика на предност од максимални 2 што имаше во досегашниот тек од надпреварот. Ојлески, Стојановиќ, Војводич, Бувинич, Костески, Пешевски на линијата од 6, Ефендич остана на голот на Металург. Ојлески сега повторно два пикера, Бувинич овој пат не сам, туку го бараше Пешевски, имаше таму прекршок, фаулираше со број 7, тоа е Долдуров во овој напад, гледате. Нова акција на Металург за водство, Војводич. Стојановиќ, Костески на линијата од 6, меѓутоа не успеа баш најдобро да ја прифати ова топка, коректно се извинува таму Илиев дека направил прекршок, има нови 9 метра за Металург. Се одолжи некако овој напад на гостите. Повторно Стојановиќ и Војводич комбинираат. Стојановиќ од 9 метри, меѓутоа убаво го чита тоа Паунов, трета интервенција на голманот на Радовиш и нова шанса за домашниот тим да остане во нас серија во водство од 3:0, од 7-9, 10-9 направи Радовишани, сега е 11-11. Илиев добро пресече таму Бувинич, трекна стигна топката до Илиев, нова грешка таму, сече повторно Бувинич, оди сам против Паунов и погодува хрватскиот интернационалец. Дојде од екипата на Пореч Марко Бувинич. Не играше многу, а и не беше негов голем придонесот на финалето од купот против Вардар. Сега втор погодок е го Металург се враќа повторно во позитива, 12-11, 28 минута од надпреварот. Имаше шанса на два пати Радовиш да дојде до +2, меѓутоа не го искористија тоа домашните ракометари и сега Металург полека но сигурно се приближува до позитива по првото полувреме. Фенов направи пробивање сега таму, или пак добро се постави Бувинич како сака да оди во контранапад Металург. Стојановиќ сам од гол на гол и погодува. Раде Стојановиќ, нашиот искусен ракометар, екс-репрезентативец, погодува втор пат. Настапуваше за Зомемак, за Вардар, за Металург. Последен клуб Зомемак Емо, каде што замина еден период во Норвешки, потоа се врати повторно во нашата земја. Ордев, 13-11, да го забележиме ова, 28 минута. Успеа да постигнат гол со кој што се вратија на оние максимални +2 од првото полувреме, од оној период од 15-та минута, кога го превзема водството Металурците. Сега Илиев таму се обиде, добро блок на Куковски и на Раде Стојановиќ, лесно оваа топка за Ефендич и има нов напад за Металург во финишот, во овие последни 90 на секунди, шанса да дојдат до максимални 3 гола предност и да заминат на пауза со истата предност што има и на оној прв надпревар на почетокот на април во автокоманда против Радовиш. Бувинич, Стојановиќ и Војводич. Тоа е тројката која што ги задоволи вкусовите на
тренерот Лино Червар и одигра добро по оној кризен период на Металург. Вратена е предноста и тајм-аут ке бара сега Лино Червар да го искористи своето право на нешто помалку од една минута до крајот на првото полувреме, или ако сакате точно 52 секунди. Го користи своето право за тајм-аут Лино Червар. Тоа добро ќе им дојде на ракометарите на Радович, кои што играат со 8 ракометари буквално до овој момент, а и во текот на целата сезона. Металург полека но сигурно се враќа во на форма. Лино Червар полека го стабилизира овој реновиран млад состав. Се очекуваат нови ракометари за силување за идната сезона. Споменав нешто на почетокот дека ЕХФ нуди вайлдкард на нашиот првак. Меѓутоа очекува екипата да биде конкурентна, за да го каже последниот спор. Што се однесува до засилувањата, барем за сега, Божовиќ, десниот бек на австриската репрезентација, е речиси сигурен нов член на Металург. Тоа не е потврдено, меѓутоа се очекуваат уште двајца-тројца квалитетни ракометари кои што сигурно дека ќе направат вистинската физиономија на Металург што ја бараат челниците на ЕХФ. Бувинич постигнува гол и еви ги максималните 14-11 за Металург во последната 30-та минута од првото полувреме. За Бувинич за Војводич, простете, тоа е трет гол. Ордев. Добро беше идејата на Фенов да се проигра Петров на линијата од 6. Тече времето, уште десетина секунди до крајот на прво полувреме. Од Ордев да видиме обид на Ордев да шутира од тешка позиција под фаул таму од Војводич. 7 секунди до крајот. Да видиме дали ќе успеат да го искористат тоа ракометарите на Радовиш, откако претходно пауза и за совет, с тајм-аут побара и предводникот на домашната екипа Душко Кландев. Радовиш учествуваше на четвртфиналниот турнир во автокоманда, за купот зборувам. 31-23 загубија од Металург во четвртфиналето. Предходно успеа да го елиминираат Текстилец, не екипа која што играше во лигата во оној основен дел, убедлива победа на Радовиш над Текстилец за пласман во четвртфиналето со Металург. 34-21 славеше Радовиш на тој надпревар, меѓутоа беше поразен потоа од Металург кој што отиде на Final Four турнирот од купот за да го загуби финалето со Вардар. Но да ги проследиме сега овие завршни 7 секунди. Ордев добива топка, Фенов се уфрла таму Блажевски, нема удар од 7 метри и тука е крајот на првото полувреме, освен ако не треба да се изгледа што овој последен удар од 7 метри, односно од 9 метри, простете. По оваа акција на Блажевски во уфрлање беше удел со Војводич. Да видиме сега, протестираше таму Кланде, бараше удар од 7 метри и добива жолт картон од судијата Георгиевски. Да, за некој приговор, затоа што сепак има 7 метри. Сепак има 7 метри, за момент помислив дека досудиле само 9 метри судиите, меѓутоа ова е удар од 7 метри. Трет обид, втор на Илиев, да се совлада голманот на Металург и еве го од третиот обид. Ракометарите на Радович го постигнуваат вториот гол од линијата за 7 метри за конечни 14-12 по првото полувреме во Радович. 30 минути во кои што Металург имаше проблеми со мотивираниот домакин. Победа со 2 гола разлика, потоа се врати во игра Радович, една серија од поводството на Металург од 9-7 на 10-9, успеа да одржуваат резултатска рамнотежа и потоа во финишот во последните 2 минути Металург успеа да направи најпрво максимални 14-11, се случуваше тоа во последната минута и во последните секунди со седмерец Радович се приближи на 14-12, резултат што секако ветува интересни 30 на решавачки минути на овој
дуел од суперлигашкиот плейоф во Радовиш. Значи уште еднаш резултатот Радовиш 12, Металург 14, одиме на пауза, па да се вклучуваме со второто полувреме од овој надпревар. Само 14-12 за Металург против Радовиш во спортско-рекреативниот центар 25 мај во Радовиш на дуелот од шестото коло во суперлигашкиот плейоф кај нас. Велам само, иако металурзите има во последната минута од првото полувреме максимални 3 гола предност, еднаш. Радовиш играше добро на почетокот, успеа да ја надмини и кризата кога поведе Металург со максимални 2, па со серија од 3:0 поведе и со 10:9. Го ја одржуваше таа предност до финишот на првото полувреме, но меѓувреме го бележиме голот на Пувинич. Подошто на Војводич, простете, четврти негов, со кој што Металург оди повторно на оние максимални плюс 3, 15-12. Реков, во финишот на првото полувреме успеа Металург да дојде до максимални плюс 3. Претходно пропушти ракометар помалку, дури и прими гол, па продолжи на серија на домакините за водство и за изедначена игра. Еве и така почнува сега второто полувреме со гол на Ордев. Четврти, најефикасен со Ивица Илиев, меѓутоа лошата вест за Радовиш е што еден од недобрите ракометари, централниот бек Ивица Илиев, нема да може да игра. Имаше проблеми со тетивата на левата нога по едно постигнување на гол, дали лоша сгазна или беше фаулиран, и еве го сега го забележувам дека е на клупата таму и подкривнуваше во првото полувреме, што секако е голем хендикеп за ракометарите на Радовиш. Петров сега удел со Пешевски на линијата од 6, има нов удар од 7 метри за Металург, тоа е трет, 3 изведе и Радовиш, меѓутоа погоди само еднаш, а Джукич ги погоди претходните 2 удара од 7 метри и успеа да го совлада Паунов, еве и трет пат од оваа позиција и да го постигне третиот погодок. Сите 3 од линијата за 7 метри. Паунов далеку под нивото на оно негово издание од почетокот на април во првенствениот надпревар во Автокоманда, кога имаше 16 одбрани за Радовиш. Убаво сега Ордев, меѓутоа одлична интервенција на Ефендич, оди во контранапад Металург, Костески, Паунов брани. Чиста ситуација за Костески, одбрани Паунов, сега уште една шанса од Зицер, не промашува Ордев, уште еднаш петти погодок, станува најефикасен на надпреварот Миле Ордев во контранапад и повторно се враќа неизвестно. Сте гледате оваа ситуација, Костески се реши да го совлада атрактивно Паунов, го прочита тој искусниот чувар на мрежата и во контранапад совладан Ефендич, кој што имаше пред малку четвртата интервенција, меѓутоа не погоди во контра Костески
наместо плюс 3 сега е 16-14 за Металург. Уште еднаш Бувинич, добра асистенција за Жарко Пешевски, која ќе добие топка на оваа позиција, немилосреден е пикерот на Металург и сега повторно плюс 3, Пешевски оди на клупа, се враќа во одбраната Куковски, заедно со Бувинич, со Стојановиќ, со Војводич, со Олевски, со Џукиќ, Ефендич е на голот, а да видиме го нема Илиев во бековската линија на Кландев, тука е Марков, тука е Фенов и Ордев. Ево го Марков, сега минува таму крај Стојановиќ. Да видиме, ке треба да му се укаже помош на Марков. Илиев го забележам на клупата за резерви, реков дека главниот, клучниот ракометар, креаторот на играта и стрелецот на Радовиќ, Ивица Илиев, најверојатно нема да може да ја продолжи играта или пак ке го одмори Кландев доколку биде подготвен евентуално да се врати во игра бекот на Радовиќ. Марков. Фенов. Пара топка Петров на линијата од 6. Меѓутоа добива Долдуров и успева да го совлада Ефендич. Александар Долдуров, четврти погодок и за него. Тој Илиев по 4, Ордев 5. 13 од овие 15 гола за димињата на овие тројца ракометари, со тоа што сега Кландев ке го нема Ивица Илиев во играта. Војводич комбинира со Стојановиќ, оди сам сега Војводич. Го мина Долдуров, меѓутоа не успеа да мине покрај Марков. Стојановиќ од 9 метри, добар блок, одлична одбрана на Паунов, стигна топката до Ојлески, таму прави фаул Фенов. Петта интервенција за Паунов и потоа Фенов во дуел со Олевски. Ќе видиме уште еднаш оваа ситуација. Гледате, стигна топката до Олевски и гледате колку длабоко во линијата од 6 метри бранеше Фенов, со една коректна одлука на судиите Дејан и Димитар Георгиевски. Четврти удар од линијата 7 метри, Џукиќ прв пат промашува, односно брани Паунов. Шеста интервенција на Славјан Паунов. Многу е битно за Радовиќ, ако веќе го нема Илиев во игра, да го има на гол линијата Паунов, со тоа што јас ке се коригирам. Удар во стативата на Џукиќ, нема шеста интервенција за Паунов, но има нов напад за намалување на оваа предност на само -1 за Радовиќ. Петров комбинира таму со Марков. Топка никому, односно на Војводич, па во контранапад Талески, Ојлески, слободен и Талески, слободен и Џукиќ, погодува Талески прв пат на овој надпревар. Нашиот јуниорски и сениорски повремен репрезентативец Филип Талески му носи нови 3 гола предност на Металург. 18-15, 7 минута од продолжението на овој надпревар, откако Металург со 14-12 го доби првото полувреме. Ордев сега убава беше идејата, течна акцијата, не успеа да привати топката од Ордев. Петров оди во контранапад, Пелистер, поточно Металург, простете, и сега да видиме дали има таму исклучување. Не, Марков тргна и успеа да го фаулира, да го спречи Џукиќ во оваа контра, да постигне гол за максимални плюс 4, меѓутоа ќе треба сега од напад позиционен да обезбеда таа највисока предност во сегашниот тек од надпреварот ракометарите на Металург. Излезе Филип Талевски, а во игра влезе во напад Пешевски на пикерската позиција. Бувинич. Олевски, Војводич, сега повторно топка за Стојановиќ, па бара простор Бувинич, Марков оди на Војводич и прецизен Војводич, немокен на оваа топка Паунов. Јање Војводич сега е најефикасниот играч на Металург, заедно со Миле Ордев од спортивниот табор, најефикасни на теренот. По 5 погодоци имаат постигнато овие двајца ракометари, а на 19-15 оди Металург во оваа 38 минута од надпреварот. Највисока предност во овој момент за избраниците на Лино Червар. Еве го Ивица Илиев се врати во игра, очигледно се одмори малку,
доби помош од физиотерапевтите да видиме дали ќе може да ја продолжи во полн ритам со полна сила оваа средба. Илиев не баш најдобар со топката. Ордев меѓутоа еден страшно прецизен удар, многу ефектно под блокот, прецизен Ордев, одличен удар, кадетскиот, младинскиот репрезентативец на нашата земја. Со Илиев, со Долдуров, тоа се ударните сили на составот на Радовиш. Се враќа повторно на голманската позиција Никола Митрески, откако беше стартер, па потоа го замени Ефендич, но контранапад на Радовиш. Блажевски, каква интервенција на Никола Митрески, само што се врати во игра. Петта интервенција на Никола Митрески, 4 обезбеди Ефендич, кој што бранеше откако го напушти голот нашиот репрезентативен чувар на мрежата. Ја гледам уште еднаш оваа ситуација, тоа гледате се враќаше назад кон голот, немаше баш најдобра контрола, меѓутоа убаво влезе во овој удар на Блажевски, ретко греши Блажевски, меѓутоа сега беше прочитан изворедно од Никола Митрески, кој што му обезбедува на својот тим напад за нови +4. Стојановиќ го прави тоа. Раде Стојановиќ, трет гол за Стојановиќ, прв за него во второто полувреме. 20-16 е сега. Беше пред една минута 19-15. Ја одржува, значи, оваа резултатска нишалка од +3, +4 во овие последни два напада фаворизираниот состав на Металург. Ордев се обиде таму да го проигра сега Долдуров на левата страна, меѓутоа неуспешно, така што имаме нов напад за Радовиш. Бара да обезбеди вистинска топка Ордев. Продолжува нападот на Радовиш. Илиев и Фенов играше на почетокот, Конзулов многу малку на таа трета бековска позиција во Радовиш, меѓутоа еве го Ордев, убава асистенција за Петров. Конечно Костадин Петров го постигнува првиот гол на надпреварот. На спротивната страна Жарко Пешевски има 3. Бековите на Радовиш, играта од таа позиција од удари главни во офанзивата на Радовичкиот состав. Војводич, Бувинич, Раде Стојановиќ. Не менува ништо ова бековската линија Лино Червар. Сега се придодава тука во нападот и Џукич и од место Стојановиќ, меѓутоа одлична интервенција. Сега шеста на Паунов. Грешат ракометарите на Радович и го користи тоа Олески. Го користи тоа многу вешто Гоце Олески за трет погодок. Ева таа ситуација уштедаше. Марков не успеа да зафати оваа топка. Не се разбра ниту Долдуров и Блажевски, тоа го искористи Итриот. Олески го постигна третиот погодок и повторно +4 за Металург. 21-17. Илиев, одлична асистенција за Петров, не успеа баш најдобро да ја зафати оваа топка пикерот на Радовиш и брзо се снајдува во одбраната ракометарите на Металург. 9 метри за Петров, потоа Фенов, Илиев и Ордев комбинираат. Уште еднаш Илиев, грешат сега ракометарите на Радовиш, оди во контранапад Металург. Бувинич, Џукич погодува прв пат од игра. Четврти гол за него, 3 постигна од линијата за 7 метри, неговиот прв удар во контранапад и дали тука почнува крајот на приказната за екипата на Радовиш. 22-17, 42 минута, највисоки +5 за составот на Лино Червар. Колку од прилика траеше и отпорот во автокоманда на првиот надпревар меѓу овие две екипи, што го доби Металург со 26-20. Обид на Ордев таму, меѓутоа удри во некако во блокот оваа топка. Седумнаесет минути игра во второто полувреме беше потребно на Металург во првиот надпревар на отворањето на овој суперлигашки плейоф да го скрши отпорот на
Радовиш, еве сега ова е 13-та минута од положението, ќе видиме колку ќе успеат да издржат до крај ракометарите на Радовиш. Една интервенција на Митревски, 6-та за него. Те успеа да се снајдат ракометарите на Радовиш уште еднаш, еве нова шанса за Металург да отиде на максимални плюс 6, да искористи ова серија од 3:1 во продолжение. Војводич со Стојановиќ комбинираат. Бувинич на втор пикер, Џукиќ, нема акција за него. Стојановиќ, него одработија баш најкоректно ова сега во нападот ракометарите на Металург, имаше таму фаул, удар од 9 метри. Бувинич, Војводич оди сам и погодува. Војводич, негов трет погодок во второто полувреме, вкупно 6. Нема ке овде Паунов добро шутираше. Војводич и еве ги и новите максимални плюс 6, 23, 17, 44-та минута од надпреварот. Дали тука ја решава Металург ова средба, дали тука ја прави клучната предност, ке видиме. Има нов ракометар кај Радовиш, тоа е со број 8 Љупчо Мијалов во бековската позиција. Со Ордев и со Илиев, значи на местото на Фенов, на позицијата каде што играше од стартот и Конзулов. Десната бековска позиција на Радовиш и да видиме 9 метрики има тука сега за домашниот состав, фаулиран Ордев од Раде Стојановиќ. Имаше еден удар во лицето, меѓутоа ненамерно. Во секој случај. И само 9 метри за составот на Радовиш. Миле Ордев го гледате, неефикасниот во домашната екипа и на теренот заедно со Јања Војводич, имаат постигнато по 6 гола. Тивок Илиев, еве го токму во овој момент ме демантира. Влезе повреден во второто полувреме, има проблеми со тетивата. По еден Илиев го постигнува петиот гол прв во второто полувреме. За него има еден и од удара за 7 метри, меѓутоа не игра комплетно фит. Нов бек во линијата од 3 на Червар. Тоа е Боријан Маđарски. Бувинич, еве го Боријан Маđарски, убава акција, течна и ја завршува атрактивно Гоце Овелески. Влезе во елемент екипата на Лино Червар. Советите на полувреме веројатно се го направија своето. Беа малку опуштени во првото полувреме избраниците на Лино Червар. Не го дозволи тоа искусниот стратег во второто полувреме. Многу дилеми. Хрватските медиуми велат дека се враќа во татковината. Нашите медиуми дека останува во Металург. Сега за сега искусниот хрватски стратег, предводник на Металург и можеби на новата генерација, на новиот Металург по она напуштање на тимот на најголемиот дел квалитетни, супер квалитетни ракометари. Пешевски се враќа во игра на местото на Куковски, во обичаена измена кога се во напад ракометарите на Металург. Сега со Стојановиќ повторно го нема Боријан Маđарски. Стојановиќ, не, тука е Боријан. Прави фаул во напад или пробивање, како сакате. Бувинич оди во полуконтранапад Радовиш. Илиев. Блажевски во аголот, неупотребив. Мијалов со Илиев и со Ордев сега во
надворешната линија на Радовиќ, далеко е тоа од еланот, од темпото и ефикасноста што го има во првото полувреме ракометарите на Душко Плантев, меѓутоа тоа е сосема логично. Притисна во одбрана Металург, многу порационален во напад и се истрошија некако домашните ракометари. Го имаат сега и на голот и Митревски, Ордев се обиде повторно еден трик удар тука некаде под блокот, меѓутоа одличен на голот Никола Митревски. Седма негова интервенција беше извонреден на финале со Вардар во купот, кога Металург доживеа пораз од 4 гола разлика, одличен на голот, 13 одбрани за Никола Митревски. Ево сега се врати во игра повторно од кога беше стартер, нанижа 3 интервенции и предноста на Металург е веќе огромна, да наречам недостижна. Буминич, лоша топка во нозете за Пешевски, нема ништо од оваа акција. Има контранапад на Радовиќ, оди сам Илиев и гледате едва и приземјува, постигна уште еден добар погодок, лоп удар и сега коректно таму му се извинува на Никола Митревски. Гледате, не може баш најдобро да атерира на таа лева нога. Проблемите со тетивата се многу незгодни и покрај тоа Илиев стигнува до бројката 6 погодоци, се значува со Ордев на листата на стрелците кај Радовиќ, 6 кај Металург има Јања Војводич. Борјан Маџовски обид да се конектира таму со Пешевски, грешат ракометарите на Металург. Оди сега со број 11 Фенов, кој што играше во одбрана и го постигнува првиот гол на овој надпревар. Се запишува во листата на стрелците покрај ракометарите кои веќе постигнаа погодоци. Тој и Петров и Блажевски постигнаа голови покрај Илиев, Додуров и Ордев. 24-20, лонија максимални плюс 6. Доаѓаат на минус 4 домашните ракометари. Голубови се враќа во игра, беше стартер, меѓутоа многу мал беше неговиот ефект и реализаторски во поглед на асистенциите. Само еден гол во првото полувреме за Голубовиќ и многу повеќе грешки отколку добри асистенции и погодоци. Вкрсти таму со Војводич, тука и Раде Стојановиќ сега во Бековската линија подошна остана. Го нема Борјан Маџовски, кој што играше малку. Нови 9 метри за Металург. Фаулираше Мјалов. Голубовиќ. Одличен во блокот таму Марков, па сега Пешевски за Голубовиќ. Една ситуација многу интересна. Пешевски во улога на Голубовиќ му асистираше на линијата од 6 на бекот. Одлична интервенција на Паунов сега. Седма за него. Изедначена трката меѓу него и Никола Митревски по 7 интервенции, откако Војводич што скок шут карактеристичен или специјалитет на Пепи Манасков, не успеа да го совлада Паунов. Ордев. Илиев. Мјалов бара топка, добива, меѓутоа далеко е тоа од опасно за Митревски, 9 метри за Радовиќ. Полека се врати атмосферата, откако Радовиќ постигна 2 гола во низа, намали на 4 само негатива, беа и на минус 6 радовичани. 17-23 пред 5 минути. Сега успеа да анулираат 2 гола од таа позитива на Металург. Истуркан од линијата од 6, таму Фенов се уфрли. Илиев. Оди сам Илиев, сега има фаул таму. Со Фенов на пикерската позиција сега играат радовичани. Уште една интервенција 8 за Никола Митревски, откако Илиев шутираше. И сега во контранапад Џукич спречи пред 6 метри таму контранапад Ордев. Не успеа Џукич. Одинскиот репрезентативец на Србија и беше на списокот и на сениорската репрезентација за мечот со Исланд во квалификациите. Војводич, Голубовиќ, Стојановиќ.
надворешните позиции во Металург. Во овој напад Пешевски на линијата од 6, Ѓукич десно го видовте предно Коелевски на левата крилна позиција. Голубовиќ излегува на него Фенов. Уште еднаш Стојановиќ, повторно Фенов, добро во дефанзива, нови 9 метри за Металург. Повторно проблеми со топка да има сега Пешевски. Девет метри конечно треба да ги изведе пикарот на Металург. Голубовиќ. Добро затворено Стојановиќ од тешка позиција. Голубовиќ, не знам дали ја допре оваа топка, мислам да. Паунов е сега обид од гол на гол да го совлада Митревски со голманска интервенција. Спасува таму Митревски, ја бележи неговата девета интервенција, поведува со 9-8 во одбрани против неговиот колега од спротивната страна. Долго на семафорот, да не речем нешто повеќе од 2,5 минути стои во резултат, 24-20 за Металург по оние максимални 23-17. Филип Талески е во игра. Војводич направи престап таму Пешевски, го забележаат судиите. Паунов се годи во контранапад. Радовиш, Илиев немаше друга опција, Долдуров и сега Фенов, меѓутоа 10-та интервенција, 10-та одбрана на Никола Митревски. Во напад до центар сега голманот на Металург, па Војводич, асистенција за Ѓукич, не успеа да ја искористат оваа шанса, оваа контра избраниците на Лино Червар. Нов напад за сменување на бројките на семафорот веќе 3 минути. Стои оваа предност и еве сега не дозволува пак Лино Червар, кој што ги свикува на тајмаут своите избраници. Еден период во кој што едните и другите пропуштија доста шанси, Зицери се истакнаа голманите со добри интервенции, остана 24-20 на иницијатива и фуриозен почеток, враќање во надпреварот во второто полувреме на избраниците на Лино Червар од 14-12 до 23-17. Една серија од 9-5 во која што фаворитот ја создаде можеби клучната предност, нема да прејудицираме ништо, иако фаворитот доволно дозирано и рутинирано влезе во продолжението, ги искористи своите минути и сега очекува да влезе со солидна предност, безбедна во финишот во овие последни 6,5 минути. Војводич за Пешевски, тука незадржлив е, многу проблеми имаа таму Фенов пред се и Ордев беше тука и токму затоа сега заработува 2 минути исклучување. Фенов еден жесток дуел со Пешевски, тешко е да се чува, корпулентен, добро се отвора. Ке го видите тој момент, уште еднаш гледате каква беше ова позиција, битка за позиција, односно Пешевски обезбеди позиција, Фенов се обидуваше да го оневозможи, доби 2 минути исклучување, има 7 метри за Металург, да видиме. Петти удар од оваа позиција и петти пат Ѓукич, само еднаш остана несовладан на Паунов. Ударите на Ѓукич завршуваат многу прецизно, така и овој. 4 од 5 од линијата за 7 за Металург, 4 од 5 за Дарко Ѓукич, за него гол број 5, тоа е добра поддршка, подошно најдобра поддршка за Јања Војводич на овој надпревар. Двајцата имаат постигнато 11 гола, ако ги придодадаме и оние 4 на Гоце Олевски, 15 од овие 25 за составот на Металург доаѓаат од оваа тројка. Сега фластер таму за Илиев, проверува, испробува тактика. Лино Червар го очекува оној решавачки меч по 2 рунди во Струмица против Зомимак, кој ќе решава
за тоа кој ќе обезбеди вице-шампионската титула, ако Вардар е и покажа фаворит број 1. Гледате бранеше на линијата за 6 таму Филип Талевски, 7 метри сега за Илиев. Брани Митревски, 11-та интервенција, втор седмерец. Лоша реализација од линијата за 7 метри на Радовиш, исклучително само еден гол од 4 обиди. Се обидува 3 пати Илиев, еднаш Блажевски, несовладливи беа Митревски и Ефендич. 25-20 оди Металург во последните 5 минути по највисоките 23-17 што ги имаше во 44-та минута. Гостинскиот состав многу непрецизно сега од Голубович, се жали дека имал удар во раката за оваа асистенција кон Олевски, меѓутоа мислам дека беше сепак пресилна оваа топка, оваа асистенција за Олевски на крилната позиција. Гледаме веќе во последните 5 минути со 5 гола предност за Металург, кој што полека но сигурно го доведува во мирна завршница овој надпревар. Очекувано фаворитот се наоѓа пред нова 5-та победа во 6-тиот настап во суперлигашкиот плейоф оваа сезона. Блажевски, Илиев, му падна топката, Војводич ја прифаќа, одат сега напред Олевски и Џукич, двете крила, да видиме дали ќе завршува Олевски. Да. 5-ти гол за Гоце Олевски, трет во второто полувреме, еве ги овие 26-20 за Металург, 57 минута. Пред 13 минути беше истата предност со тоа што 23-17 беше тогаш резултатот. На некој начин точка на овој надпревар, иако еве го пропушта Петров сега, повторно нова интервенција, број 12 за Никола Митревски, контра за Олевски и тука е таа точка, тоа подвекување на победничката улога на Металург во оваа ситуација. Гоце Олевски, гол број 6, се изедначува со Јања Војводич, кој што остана на 6, уште од средината на полувремето. Полека сега дел од публиката во Радовиш го напушта спортско-рекреативниот центар 25 мај. Се наоѓа пред нов пораз нивниот тим оваа сезона во 6-тиот настап. 5-ти пораз Војводич во контранапад и тука веќе е распадната играта на Радович. Отпорот се помал. Јања Војводич го постигнува неговиот 7-ми гол. Најефикасен и кај победникот и кај и на теренот. 28-20, 26-20 беше во првиот дуел, 31-23 во четвртфиналниот турнир од купот. Еве сега најубедлива можеби ќе видиме предност. 8 беше во купот, сега Металург има мотив да ги надмине тие 8 во двобоите оваа сезона со Радовиш. Греши Илиев, имаше проблеми. Централниот бек на Радовиш со повреда, гледате, подкривнува, тешко игра и секако дека голем хендикеп беше тоа за предводникот на Радовиш Кландев, отсуството или пак повредениот Илиев во игра во второто полувреме и во еден мал дел од првиот дел. Завршни минута и пол, нешто повеќе. Сега е прашање само со каков резултат и со која разлика Металург ќе го добие овој надпревар. Во игра е и Мартин Манасков сега, Стојановиќ за Олевски, нов обид, Стојановиќ од 9 метри, нешто посла блок на Радовиш, убава асистенција за Џукич, втор гол од игра за српскиот интернационалец, вкупно 4 постигна од линијата за 7 метри Џукич од 5 обиди. Да видиме сега за кого е ова исклучување. За Џукич постигна гол, нешто му приговори на судијата, сосема непотребно добива исклучување и овие завршни минута и 20 секунди Металург ги одигра со ракометар помалку. 29-20 и имаат на највисока предност, доколку сега завршен од преварот, Металург ќе го победи Радовиш со највисока предност оваа сезона, но ракометар повеќе имаат домакините, меѓутоа играат без Илиев со Мијалов. Еве чиста позиција таму, вториот обид прецизен Мијалов, претходно не успеа да постигне гол
Ангел Ангелов, а Биелов за прв пат ја тресе противничката мрежа. Ја бележиме и интервенцијата на Митревски, број 13 претходно. Успеа да го добие дуелот со Паунов на спротивната страна, се распад играта на Радовиш во второто полувреме по 15 на минути игра и токму затоа Металург сега влегува во овие завршни 30 на секунди со победнички сили. Паунов уште една интервенција и успева да го совлада во вториот обид. Паунов успева да го совлада во вториот обид. Митревски во последните секунди, гледате, многу атрактивен потек за завршница, убаво. Паунов, 9-та интервенција и потоа еден проектил. 29-22 е конечниот резултат со кој што Металург слави на овој надпревар. Имаше убава завршница овој дуел со овој погодок на Паунов, за жал за намалување на предноста само за конечни 20-29, меѓутоа гледавме добар ракомет во Радовиш. Фаворитот имаше проблеми во првото полувреме, многу брзо се стабилизира во второто полувреме и успеа да ја направи на брзина на предност максимално од 23-17 за само 14 на минути игра во продолжението и да влезе потоа во последната четвртина од надпревара со безбедна предност, со која што успеа да го заврши надпреварот со конечни 29-22. Значи, рековме, пета победа за Металург во шестиот настап, има пораз само од Вардар, пети пораз во шестиот настап за Радовиш, победа против Прилеп. Металург ја продолжува битката во Суперлигашкиот плейоф за одбрана на титулата. Клучниот надпревар за нив по 2 рунди во Струмица против Зомимак Накусов за стрелците, по 6 погодоци кај победник во 7 погодоци кај победникот има Јања Војводич, по 6 постигна Гоце Овелески и Дарко Џукич. Во кај поразените најефикасни со по 6 погодоци Ивица Илиев и Миле Ордер. Поштовани гледачи, ви поздравувам од Радовиш. Македонска телевизија продолжува да ги следи настапите и надпреварите од Суперлигашкиот плейоф во нашата лига. Поздрав!